Уште едно катче во централното подрачје на Оризари наскоро ќе биде уредено и ставено во функција на верниците и граѓаните на најголемата населба во општина Кочани. Се работи за просторот пред црквата Свети Атанаси, кој се преуредува како паркиралиште за моторни возила. Денеска градоначалникот Димитровски ја посети локацијата со цел да види со каква динамика се одвиваат работите. Забележуваме дека работите се отпочнати, дека контурите се на ова катче, кое што ќе биде и како паркинг, кое што ќе биде и едно собиралиште на луѓето од Оризари, дека е отпочната и очекуваме дека за овој период од месец дена, односно до крајот на месец март, целосно тоа ќе биде завршено. Се работи, значи, на уредување на атмосферските води, се работи уредување на паркинзи и се работи, како што реков, едно место каде што ќе се собираат граѓаните, жителите на Оризари. Се работи за еден простор во форма на триаголник кој има квадратура од околу 1200 метри квадратни. Тука се поместени паркинг места, паркиралишта. Во нашиот проект ние имаме предвидено за 10 возила. Потоа има дрворед, акцентирано е решавањето на проблемот со атмосферската вода, која се собира во многу голема количина од источната страна на Оризари и во еден момент силно го напаѓа овој простор. Акцентирано е да се направи канализирањето на таа иста вода во постојниот канал, кој е веќе вграден под улицата од левата страна на реката. Откако ќе го завршиме силуетата, профилите и површината на каналот за атмосферската вода, во голема мера над 50% ќе бидат завршени и другите градежни работи од овој комплекс. Изборот на материјалите ќе биде од бехатон плочи и заедно со Одделението за уредување и хортикултура на Водовод ќе направиме еден избор на над 10 садници кои тука ќе бидат засадени, за да може овој простор да си добие во една функционална целина. Со реализацијата на овој зафат ќе се заокружи уредувањето и реконструкцијата на црквата и просторот околу неа, со што истата доби сосема нов лик и им ја исполни желбата на верниците од оваа напредна населба.